Централно издание на Дневникот на Канал Плюс телевизија. Добро вечер, да ги проследиме настаните на денот. Државата ќе ги поддржи сточарите со 80% за набавка на високоприносен добиток, промовирана новата мерка на владеачката партија. Од Црковниот одбор на црквата Свети Кирил и Методи во штипската населба Баби со апел до граѓаните за донации како би се довршила изградбата. Пехчево доби своја патека на Петко и шумските жители. Проект на Сдруженијето ОХО и програмата за зачувување на природата. Антонио Милошовски, член на извршниот комитет на ВМРО ДПМН-1, се обрати на пресконференција посветена на политичката пристрасност, селективност и нетранспарентност во постапувањето на специјалното јавно обвинителство, наведувајќи дека истото со секоја своја нова пресконференција покажува дека работи повеќе како политичко, а помалку како обвинителско тело. Исто тоа се повеќе ги руши очекувањата на јавноста и довербата која што му беше дадена преку партиите со договорот од Пржино, со кој што беше формирано ова обвинителство, кој требаше да биде професионална и независна институција. Наместо професионална институција, која што ќе постапува исклучиво врз основа на закон и ќе работи само со докази и аргументи при испитување на било кои материјали, поврзани со незаконското следење на комуникации, ние гледаме дека специјалното јавно обвинителство настапува како политичка, непрофесионална и пристрасна институција која што ги заобиколува законите и настапува партиски по претходно утврдена агенда. Станува јасно дека специјалното јавно обвинителство со низа политички настапи, надвор од секаков правен контекст, го губи кредибилитетот кај јавноста. Веќе никој не очекува, ниту може да добие објективен одговор од тимот на Катица Јанева, а најмалку од господјата Јанева. Напротив, од неа може да се очекува само глумење на некаква обвинителска инквизиција и на тамошно политичко ангажирање во кампањата на господинот Заев. Театралните пресконференции сигурно немаат за цел да направат правна разврска на случаите, бидејќи дури после поднесеното барање за отворање на истраги од специјалното обвинителство, би се знаело дали навистина постојат некакви докази за оформување на обвинителни акти. Всушност, овие политички пресконференции на обвинителството имаат и втора цел, а тоа е да ја компензираат празнината, односно непостоењето на докази во случаите кои ги работат. Преку високоприносен добиток до поголем приход, подобар квалитет на производот, било да е млеко или месо, државата со поддршка од 80% за набавка на високоприносен добиток. Ова е новата мерка која најави лидерот на владеачката партија Груевски. Државата со поддршка од 80% за набавка на високоприносен добиток. Ова е новата мерка од програмата на ВМРО ДПМН која ја представи лидерот Никола Груевски за време на посетата на сточарска фарма во село Нова Брезница. Максималната вредност на прифатливите трошоци ќе изнесува до 10 милиони динари по корисник. Мерката ќе започне да се применува од јануари 2017 година, а право на користење ќе имаат одгледувачи на добиток кои се запишани во единствениот регистар на земјоделски стопанства. Да може да набават високоприносни говеда, кои што во тие 305 дена лактација ќе носат, ќе даваат по 8000 литри млеко. И 80% од трошокот за набавка ќе го покрива држава. Значи 80% до вредност на трошок од 10 милиони дена. Тоа е огромна помош. Да речеме, една таква крава чини околу 2000 евра. И за набавка на, например, 20 крави се потребни 40.000. Од тие 40.000, 80% ќе ги покрие државата или 32.000 евра. Само 8.000 евра треба да ги покрие сточарот
собственикот, чии што собственост ќе биде. А и тие 8.000 може да ги земе од Банката за развој на Македонија, каде што се обезбедени околу 10 милиони денари за ваква работа за давање на поддршка на сточарите. Преку високо приносен добиток се обезбедува поголем принос, кој значи поголем приход, подобар квалитет на производот, било да е млеко или месо, и поголем период на лактација, кој дава млеко и поголема месна маса кај добитокот наменет за производство на месо. Груевски истакна дека поголема продуктивност во сточарското производство во државата може да се постигне само преку промена на сегашната структура и набавка на попродуктивни грла со висок генетски потенцијал, кој што во основа е високоприносен добиток. Од откупната цена на јагниња и овчо млеко, сточарите од Плачковичкиот регион незадоволни. Тие велат дека трговците сакаат да печелат при откупот на понудените и пониски цени, но секако доброто во ваквата ситуација се субвенциите од владата. Сточарите незадоволни од откупната цена на јагнињата и овчото млеко. Велат, трговците калкулираат со цената, која во овој период се движи од 100 денари за јагниња над 20 килограми, 120 денари за јагниња до 20 килограми и 130 за оние со помала тежина од 20 килограми. Раната многу скапа. А јагнијата сега падна цената 120-100 динари јагнијата. И плюс него земат. И млекото што овче млеко што му земе 36 динара плаќа соколарци. Во едни вакви услови добре дојдена е помошта од владата, која ги помага матичните стада со субвенции за одгледано женско јагне. На се дава субвенции. И што сакаме ние од оваа влада? Поарно ти викам, не е било, никад и нема да биде. Супер е. Добро, ја ти викам, јас сум крајно заблагодарен од оваа влада. Нека татко ми субвенции ли се му давале? Па и чувал 7 деца, 8 деца. Сега ние по едно дете по две, се живо дава, помага владата и па не чине. Ова според добрите познавачи на состојбите во овчарството е вештачки создаден проблем со цел трговците да печелат при откупот со понудените пониски цени. Во прилог на ова говори и податокот дека до само пред 2 недели јагнињата се купуваа по цена од 150 и 160 денари за килограм. Пред 23 години во штипската населба Баби беа удрени темелите на новата црква Свети Кирил и Методи. Црквата се уште е во изградба, бидејќи недостигаат парични средства да се заврши. Од црковниот одбор повикуваат граѓаните да донираат, да може да се завршат работите на куполите до 24 мај, кога се празнуваат двајцата светци. Она што е во тек при изградбата на црквата Свети Кирил и Методи во населбата Баби е покривање на една од куполите. Од црковниот одбор очекуваат помош од жителите на општина Штип да донираат парични средства, да може да се заврши покривањето на јужната купола, за потоа да започнат работите на останатите, северната, источната и централната. Досега донирале голем број граѓани, но и представници од бизнис секторот. Ние како црковен одбор одевме низ населбата Баби од куќе на куќе, кој колку даваше средства, кој колку може да фирми ни донира и големо благодарение на сите и ги замолуваме сите кои можат верници за оваа црква за празникот Кирил и Методи можат слободно да ни помогнат со било какви средства. Од црковниот иницијативен градежен одбор се надеваат и на помош од Брегалничката епархија. Ќе видиме, ќе разговараме со надлежниот епископ, со владиката Иларион и со сета управа на епархискиот управен одбор. Ако се во можност, колку се во можност, се е добре дојдено. За празникот ги повикуваме сите православни верници. За донации отворена и жиро сметка на која заинтересираните ќе можат да уплаќаат пари. Иако мала општина на истокот, Карбинци сепак се стреми кон поквалитетна настава во основните училишта. Освен во основното образование, намерите се да се подобрат условите и за децата од предучилишна возраст. Општина Карбинци е пример за една мала општина од истокот на државата која се развива и во која се гради. Имено во делот на основното образование општината вложува максимални напори за да се обезбедат оптимални услови за квалитетна настава. Така целосно завршени се следниве проекти. Оградување на подршно училиште во село Таринци. Оградување со урбано уредување на училишен двор во село Крупшти.
Оградување со урбано уредување на училиштен двор во село Долни Балван. Оградување со урбано уредување на школски двор во село Радање. А бидејќи образованието е една од важните алки во развојот на секое општество, лани беше отворена 9-та градинка поред токму во оваа општина, која всушност го реши проблемот на згрижување на децата од неколку села во регионот. Изградба на објект детска градинка, опремување на истиот со потребен мебел и инвентар. За овој проект сакам да нагласам дека од кога сум јас градоначелник ја изградивме експресно, ниту ни требаше задолжување, ниту ни требаше одлуки на совет. Основање на јавна општинска установа детска градинка Кокичиња, село Таринци. Партнер на уредување на влезот во детската градинка Кокичиња. Оградување на градинката. Инаку, последните неколку години отворени се над 40 детски градинки и уште 25 приватни во државава, што представува значително зголемување на постоечките капацитети за згрижување на деца во предучилишна возраст. Фондацијата Елена Лука со едукација на младите во Берово за родовата рамноправност. По досегашните реализирани работилници во 5 општини, фондацијата детектирала кршење на предрасудите за дискриминација и родова рамноправност кај младите. Фондацијата Елена Лука продолжува со едукација на младите за родова рамноправност во општеството. Во Берово средношколците од Средното општинско училиште Ацо Русковски се запознаа со основните концепти на родот и развојот на рамноправноста низ годините, како и со важноста на детектирање на проблемите во непочитување на родовата рамноправност. Темата на денешната обука е родовата рамноправност. Понатаму ќе следат обуки за недискриминација и спречување на родово базирано насилство. Целта е всушност да младите се запознаат првично со концептот на родот и развојот, потоа со формите, видовите на дискриминација, со придобивките од недискриминација и на крај ќе завршиме со родово базираното насилство, формите на родово базираното насилство и начините за спречување. Крајната цел е да стекнатите знаење и информации до кои што самите тие ќе додат, да ги применат во своите заедници, во своите средини и да делуваат во насока на унапредување на родовата рамноправност, спречување на дискриминацијата и спречување на родовото базирано насилство. Младите се повеќе ги кршат стереотипите на дискриминација и родовата поделеност во очи од фондацијата Елена Лука од досегашните спроведени работилници во 5 општини. Можеме да научиме многу за оваа тема, затоа што за прв пат се среќаваме со оваквата фондација и за прв пат можеме да научиме нешто повеќе за родовата еднаквост. Општ заклучок е дека младите многу лесно ги прифаќаат овие концепти и многу полесно ги кршат стереотипите и предрасудите кои што ги носат во себе си. Во оваа прва фаза планирано беше да се опфатат 4, меѓутоа опфативме 5 општини. Циклусот на обуки за родова рамноправност, недискриминација и спречување на родово базирано насилство, фондацијата Елена Лука ги спроведува во повеќе општини и во неколку фази, но на иста целна група од почетокот на проектот. За младите да водат повеќе грижа околу здравиот живот, зголемувањето на физичката активност и запознавање со негативните влијанија од користење на никотин како и допинг во спортот се неколкуте тези на одржаните кампањи во Каменица со одигрување на надпревари во мал фудбал. Кампањите се поддржани од СВР Штип и Совет на млади во Македонска Каменица. Во рамките на кампањите превенција од никотиноманија на секторот за внатрешни работи Штип, оддел превенција и чист спорт борба против допинг во спортот на Совет на млади Македонска Каменица се одиграа надпревари во мал фудбал. Учество заземаа мешани состави од вработените на полициската станица и ученици од основното и средното училиште. За да се сопре против пушење и против никотин. Дали дава резултат ваквите надпреварувања и дружења помеѓу младите за да се намали никотин? Дава многу резултат, многу се дружи, многу игра фудбал, многу дава резултат. Па на младите им препорачуваме да спортуваат повеќе, да секој дневно да имаат спортски активности и да ги избегнуваат штетните манiri. Зголемување на физичката активност, поголем број на млади посветени кон спортот и спортскиот живот, штетните влијанија на никотинот и употребата на допинг за добивање на поголема енергија за време на тренинзите се само дел од целите на овие кампањи. Превенција од никотиноманијата финансиски е поддржана од СВР Штип, а борбата против допинг од општина Македонска Каменица.
И Пехчево доби своја патека на Петко и шумските жители. Пехчевската авантура е насловен проектот кој се спроведува на Пехчевска територија, а е финансиран од програмата за зачувување на природата и имплементиран од Сдруженијето Охот Скопје. И Пехчево доби своја патека на Петко и шумските жители. Пехчевска авантура е насловен проектот кој е финансиран од програмата за зачувување на природата, а имплементиран од Сдруженијето Охот Скопје на територијата на општината Пехчево. Овој проект е од доста големо значење за општина Пехчево, бидејќи со информативни и едукативни табли и уредување на целата патека го поврзува едукативниот центар во село Негрево за зачувување на природата, кој што исто така е проекта финансиран од страна на програмата за зачувување на природата. Во рамки на овој проект 30 ученици ја изодија патеката во должина од 4 километри, ги погледнаа информативните табли и научија нешто повеќе за природата во Пехчево. Значи за животните, растенијата, растителните и лековите билки кои што вираат во општина Пехчево и научија голем дел за тоа како треба да ја зачуваат природата, а на некој начин и да ја искористат. Патеката е лоцирана на потегот од едукативниот центар за зачувување на природата во село Негрево до местноста Јудови ливади, каде се наоѓа една од најстарите флори на овие простори, инсектојадното растение Дросера рунтодофолија. Во овој случај патеката како што има едукативно значење, така и ги подига јавната свест кај најмладата популација, односно кај учениците, за тоа дека тие треба да ја зачуваат својата природа и да знаат како да го искористат природното богатство со кое што располага нашата општина. Инаку со изградбата на летна училница на крајот од патеката, во проектот успешно се вклучи и општина Пехчево. Се уште трае сезоната на алергии, состојбата дополнително се влошува и симптомите се поинтензивни поради косењето на тревата. Затоа лекарите предупредуваат редовно да се прима терапијата. Пролетните алергии се уште се актуелни. Дополнително во овој период симптомите на алергии кај луѓето ги зголемува зачестеното косење на трева. Затоа лекарите препорачуваат редовно земање на соодветната терапија со цел облажување на истите. Здравјето на луѓето од почетокот додека се привикнат, можеби ќе имаат некои проблеми, но не толку драстично, бидејќи имаме повеќе од 100 години дека вака се мери времето, па не е приметено некое влошување на здравствената состојба, туку напротив. Со затоплувањето на времето се очекува поленовиот прав да го намали негативното влијание врз лицата кои се алергични. Во секој случај лекарите препорачуваат да се извршат алерготестови за оние граѓани кои покрај прецветувањето на вошките имаат чувство на непријатност заради на тамошен третман. На градските пазари главно се тргува со храна, најзастапени се сезонските плодови, но не изостанува и понудата на облека и покуќнина. Пазарот е единствено место во Штип каде може да се купат земјани садови во кои храната се подготвува на најстар и најздрав начин, велат гранчарите. Градските пазари се место на тргување главно на сезонски плодови, овошје и зеленчук, но на пазарите во регионот, освен со храна, редовно се тргува и со облека, покуќнина и разни дреболии. Земјените производи на Штипскиот градски пазар, како садови за готвење и сувенири, со години наназад редовно ги изложува и продава Љупчо од Злетово. Вели храната приготвена во земјени садови е многу повкусна од онаа приготвена во метални садови. Повеќе идат овие тавичките со капак. И пинџириња овие вамо што се на крајот за варење за графче. Па самиот укус е подруг, поубаво е. Самиот укус, припремата, мислам што е побавно варењето. Да, не е на брзина сварено. Гранчарството им е семеен бизнис. Неговиот брат ги изработува садовите, тој ги продава, а сите членови во нивните семејства се вклучени во ова производство, за кое Злетовскиот крај нуди најквалитетен материјал. Доста е, мислам, тежок занајат, али има. Живее се. Колку луѓе сте вклучени во работа? Па 2 фамилии, се рече, сите, комплет. Половна и нова облека и материјали со екстремно ниски цени исто се дел од редовната понуда на градскиот пазар во Штип. Од нешто мора да се живее, велат трговците. Гледате дека ипак луѓето наоѓаат сили и можности да печалат едно парче лепо во ово кризно време, а они си дават вака те поевтино продават по 50 по 100 динара парче за да заработуваат едно парче лепо.
Значи, ипак треба овај пазар да остане кај луѓето. Екзистенција да се ваде, нормално, значи, таков е животот. Голема понуда на облека, но и други, главно текстилни производи, се планира да има на Великденскиот панаѓур пред градскиот пазар во Штип. Доваѓаат тезги од секој град и продаваат разновидна роба. Исто и вие, тука што ги гледате вие тезги, и они учествуваат на тај панаѓур. Така да мислам дека тај Великденски панаѓур што се организира за 30 април, 1 и 2 мај, остана една традиција во Штип. Во пресрет на великденските празници на зелените пазари се нудат и великденски реквизити, главно бои за јајца. Изборот е солиден, цените ниски, но ризикот по здравјето е присутен, велат од Агенцијата за храна и ветеринарство, посебно доколку вакви бои преку лушпата навлезат во јајцето. Оттаму апелираат граѓаните да употребуваат фабрички пакувани бои за јајца од продавница. Агенцијата за храна и ветеринарство веќе започна со зајакната контрола на квалитетот и на јајцата и на боите за јајца, кои во деновите пред нас ќе бидат многу барани во маркетите. Северна Кореја истрелала денеска балистичка ракета од подморница, соопшти јужнокорејскиот совет на генерал-штабови Јави Јонхап. Ракетата според Сеул била истрелана денеска во 18:30 часот по локално време од подморница, која се наоѓала крај источното крајбрежје на Северна Кореја во Јапонското море. За сега не се соопштуваат други детали. Во почетокот на јануари Северна Кореја објави видеозапис на истрелување на балистичка ракета со морско наведување, извршено најверојатно на 21 декември 2015. Членови на Исламската држава тврдат дека заробиле пилот на сириски воен авион кој се срушил во предградието на Дамаск. Агенцијата Reuters јавува дека пилотот Азам Ейт од градот Хам е заробен откако со падобран се спуштил недалеку од местото на кој паднал авионот. Припадниците на самоодбрана претходно јавиле дека сирискиот воен авион МиГ-23 паднал во петокот наутро во делот кој е контролиран од страна на припадниците на Исламска држава по полетувањето од аеродромот Джмеир, источно од Дамаск. Откако се дозна за инцидентот, соопштено е дека авионот најверојатно се срушил поради технички проблеми. Рекордни 175 земји го потпишаа Парискиот договор за климата во Централата на Обединетите нации во Њу Јорк, синоќа јавува ТАСС. Никогаш досега меѓународен договор не бил потпишан од толку земји за еден ден. Настанот се совпадна со вчерашниот ден на земјата. 15 од потпишаните земји, повеќето од кои се мали островски држави, веќе го ратификуваа договорот, кој има за цел да ги забави климатските промени. Договорот ќе стапи во сила откако ќе биде ратификуван од 55 земји, одговорни за најмалку 55% од емисиите за штетни гасови. Утре во Штип во спортскиот центар Јордан Мјалков со почеток од 10 часот и 30 минути ќе се одржи 24-тото младинско првенство во пинг-понг. Ново првенство ќе се надпреваруваат 15 екипи во машка и 10 екипи во женска конкуренција, односно 70 надпреварувачи. Од пинг-понгарската екипа на Угада ќе се надпреваруваат Костовски Петар и Костадиновски Филип, од кои се очекува добар пласман. Пинг-понгарите ќе се надпреваруваат во две дисциплини, поединечно и во двојки. Инаку минатиот викенд се одржа сениорското првенство во пинг-понг во Струмица, каде што младите пинг-понгари од Угада постигнаа одлични резултати, освојувајќи 1 прво, 2 втори и 2 трети места. Попладнево се одигра првиот надпревар од четвртфиналето. Вардар во спортскиот центар Јане Сандански не успеа да стигне до позитивен резултат против унгарскиот представник Веспрем, откако дома загуби со 26-29 од унгарскиот тим. Вардар го започна одлично надпреварот, а на неколку наврати имаше и водство. Со денешниот пораз македонскиот шампион Вардар сериозно си ги намали шансите за историски пласман на Final Four турнирот во ракометната лига на шампиони. Кај Вардар со по 6 постигнати голови најефикасни беа Игор Караджич и Тимур Дибиров. Ова беше се во централниот дневник на Канал Плюс телевизија. Следното издание е веднаш по завршувањето на играниот филм на Канал Плюс телевизија на 30 минути пред полнок. До тогаш пријатно.